Жителите на Липец и останатите винички села масовно го посетија лековитиот извор во подножјето на Плачковица. Изворот се наоѓа на околу 1000 метри надморска височина и до него се стигнува единствено пеш. Според повозрасните жители, водата која тече од него има лековита моќ. Таа водичка е лековита и целото население знае дека е стварно лековита и сите ја посетуваат. Малку е необично, малку е на лошо место, што е високо, пешки треба да се оди. Инаку е многу добра водичката и на многу свет сум укажувал да дојдат тука, да се напијат, да се замијат од таа водичка и да видат дека стварно е лековита, не само со зборови, него и на дело. Оние кои го посетуваат изворот, од неа пијат и се мијат на лице место, но некои од водата земаат и за дома. И земала сум си едно шишенце вода и за дома за внуците да си ги замијам. Највише моши за очи, што велат старите од уроци. Традицијата жителите на Виничко ја одржуваат со децении наназад. Освен на изворот, тие масовно се собираат во дворот на храмот Вознесение Христово, каде вообичаено на третиот ден од Велигден се служи ручек, и сите кои се иселени од Липец, токму на овој ден се враќаат дома.